Контактите со населението, со нашите корисници е сведено на минимум. Се известени дека доставени се телефони на кои да ги поставуваат своите проблеми. Исто така и што се однесува до дезинфекција на јавните површини, имаме набавено, ние има располагано со 200 литри хлор, наши потреби што ги чувавме на залиха за третирање на водата за пиење, но поради оваа моментална состојба имаме нарачено 1000 литри хлор, кој ќе сукцесивно ќе се набавува, мисля ќе се доставува, во текот на утрешниот ден ќе добиеме 300 литри, во текот на наредната недела околу втори 300 и другите ќе ги нарачаме после 15 дена. Така, за да мисля дека за 2 месеци до 3 месеци ќе имаме доволно количини на залиха, за зависност од потребите. Имаме определено простор каде се чува хлорот, лице стручно за оваа работа, во соработка со територијалната противпожарна единица, затоа што ние немаме цистерна и вршиме дезинфекцијата на улиците во градската населба, пазарот, паркинг просторите. Денес, како што рече градоначалникот, се врши дезинфекција во населените места од позбиен тип. Во моментот, значи, во јавното комунално претпријатие имаме на располагање и доволно количина на сите други средства и реагенси за третирање на водата, како хлор, електролит, алуминиум, сулфат и работењето си во нормално.